И како за прв пат не очекував волку возила за да дојдат од Бугарија, од цела Македонија, Романија и соседните држави. Голема благодарност и до спонзорите Титаниум и автовозач Фер, бидејќи без нив ништо нема да можевме за да организиравме волку голем настан. Исто така голема благодарност и до Тюнинг Славија која не промовира. Надевам дека година во година тоа ќе стане како традиција и ќе се продолжи уште многу години. Добре дојде на вашиот портал, што денес учествувате на овој супер, кој што се организирало јасно прв пат. Тоа е Рудник Картико, моли сите се навистина прекрасни. Јас како председател на Food Night Club од Kings on the Roads, поработувам со мојот помошен, така да кажем. Тој преваратувал со мене и ние безрезервно застававме за него сите наши средства што имавме, го ги трошивме на него и го пренасочивме таму каде што треба наистина да бара неки работи кои што треба и го оди во правилно насока, пошто ние се многу доста од нив и за прв пат се го организира тоа. Нашиот клуб пред 2 недели го организираме се директно на шоу. Нема да се станеме тука, ќе даваме месец подршка на сите наши инспектици, дали стари коли, дали ценови, ние стоиме за нив и процесите се ќе повјазуваме со сите наши разположени средства.
Можеш кога сакаш. Здраво, јас сум Челомир, доаѓам од Тетово. Ова е моето возило, се работи за BMW 23 728 и од 78 година. Ова возило е направено заеднички со мојот другар Филип. Долго време го состававме, затоа што беше многу тешко да се набават делови за него. Правено е со многу љубов од мајстор Јоцо, BMW Тетово, Седларце. Значи, возилото гледавме да биде фабрички, значи да се што е на него да биде фабрика. Единствено што не е фабричка на него се неговите фелни, а цешницер, што се додатно ставени на него. Сето друго е освежено, освежена е бојата, фабричка боја по фабричкиот, по вин бројот, што го има Рекаро седишта, МТК1 волан на него, моментално фабрички издув, се на него фабрика. Имате учествувано на други каршоу? Ова возило е годинешно прв пат представено на собирите, да речем, на сцена во Македонија. Моментално на 5 собири имаме присуствувано, ова е 6-тиот собир за нас. Од сите 5 собири имаме до сега по некоја, да речем, награда, како некоја пофалница за трудот вложен во возилото и добрата изработка нешто. Фала ти многу.
Hvala.